Денеска почнаа уписите во сите средни училишта во земјава, а слободни места има за 24.915 ученици. Кавадаречките училишта подготвени ги пречекаа новите средношколци, уште еднаш нудејќи им ги можностите за нивна идна професија. Многу поголем за разлика од лани е годинава интересот за упис во средното општинско земјоделско шумарско училиште Ѓорче Петров. Оттаму задоволни коментираат дека новата политика во училиштето, воведените новитети, стратегијата и модерниот пристап до ученикот се пресудни за денес покажаниот одличен одзив на првиот ден од уписите. Училиштето е тука да им помогне на идните средношколци и воедно на истите да им посака топло добре дојде. За разлика од минатата година, оваа стартот на уписите е одличен, а се надеваме на такви резултати до самиот крај, вели во изјава за КТВ професорката Наталија Касапинова. Прв уписен ден, во првиот уписен рок, во првото пријавување, морам да кажам дека досега тече убаво, многу подобро од лани. Во истото време се надеваме дека ќе си го исполниме бројот за кој што сме планирале. Значи ли подобриот одзив на ученици дека истите се задоволни од новитетите кои што од оваа година ги воведе токму ова средно училиште во Кавадарци? Па се надеваме дека се должи на тоа. Јас искрено се надевам и сите вработени се надеваме дека според тоа што ние како сработивме и како испланиравме да биде, се надеваме дека е одзивот баш поради тоа. Очекувате ли многу поголем интерес за новата струка, односно фармацијата која што стартува од септември и поттик за средношколците, подпишаните меморандуми за соработка и стипендирање токму за најдобрите? Да, очекуваме, затоа што струјат позитивни движење низ градот за истото. Досега одзивот е добар во новиот смер. Исто и за стипендиите, значи можам да ви кажам дека навистина се очекува, затоа што и стипендиите не се само како стипендии нели во 4-годишното образование, со компаниите со кои што се склучија меморандумите, нудат за истите ученици и вработување по нивното завршување. Задоволни од првиот уписен ден се и од гимназијата Добри Даскалов. И таму имаше одлична фреквенција на потенцијални идни гимназијалци. Полуматурантите ќе може да остават документи и утре, а резултатите ќе бидат објавени на 20 јуни. Во јунскиот рок ќе има и второ пријавување и запишување на учениците на 28 јуни, а резултатите и слободните места ќе се објават наредниот ден. Инаку од септември дуално стручно образование ќе се учи во две училишта од Македонија, едно од Охрид и едно во Кавадарци.